E sega da se navratime na, moram да ве прашам на пратката последната која пристигна. Мораше ли да имаме пречек? Бидејќи, знаете зошто ве прашувам? Има и бурни реакции на социјалните мрежи, ако сметаме дека социјалните мрежи е нај во денешно време најдобриот флуид, да кажеме, на да се измери нели мислењето, перцепцијата на граѓаните, има навистина доста реакции, меѓутоа тоа ме потсети на она време од ковидот кога направивме една фешта од вакцините, кога Вучич ни ги донесе на граничниот премин во една мала кутија, во време каде што граѓаните навистина беа изреволтирани бидејќи не сме успеале ние како држава, држава сме да набавиме навремено вакцини. Значи, имаше ли потреба да кажеме од пречек, свечен дочек, пречек, не, како да го наречам, на граничен премин, свечен на, пречек, на образци, или можеше тоа да помине со едно соопштение, пристигнати се? Или? Значи, тоа е направено од неколку причини. Бидејќи изминатите денови бевме соочени со лажни вести, доаѓаат, не доаѓаат образци, толкав број имаме, толкав број имаме на образци, и ја направив од таа причина за награѓаните да им покажам дека тоа што го говорам последните денови, дека пратката ќе дојде до четвртот или петок во таа бројка, тогаш и таму, да им докажам дека тоа што го зборуваме на вистина так, дека не се бавам со ситни политички поени на дневна основа или лайк на Facebook. Таа е една од главните причини. Да покажам на македонската јавност дека работиме одговорно и транспарентно. Она што го пишуваме на Facebook, што денес го кажуваме тука, дека тоа на вистина е така. И не беше никаква посебна свеченост, тоа е нормална посета на министер, дополнителен заменик министер, кога оди на еден објект на полициски објект, кај што има, му се предава рапорт, прави обиколка на колегите и дојде камионот. Да, разбирам, разговаравме со... Моментот многу наликуваше на вакцините и знаете како, граѓаните се револтирани. Мислам, ние сметаме дека сме држава, дека систем функционира, дека нема потреба. Тоа е суштината, да покажам дека системот функционира. Не за себе промоција, да докажам и покажам дека системот функционира и она што го зборуваме изминатите денови, дека тоа е така. Дека не се работи за лажни вести, но за факти. Во текот на денот мислам дека